Криминалистичката полиција при секторот за внатрешни работи Битола во текот на вчерашниот ден изврши два претреси на две различни локации во Битола. Имено, на 8.6.2023 година, во околу 17 часот и 30 минути, полициски службеници од криминалистичката полиција го лишиле од слобода 26-годишно лице од Битола. При претрес, извршен со судска наредба, во дом и простории кои истиот ги користи, беа пронајдени и одземени пиштол марка Зораки, две рамки за пиштол и 48 куршуми. Тој бил задржан во полициска станица Битола и по целосно документирање на случајот против него ќе биде поднесена соодветна кривична пријава. Исто така, во текот на вчерашниот ден, од страна на полициски службеници од криминалистичката полиција при секторот за внатрешни работи Битола беше лишен од слобода 43-годишник од Битола. При претрес во неговиот дом, истиот, извршен со судска наредба, биле пронајдени и одземени муниција и предмети кои потекнуваат од извршено кривично дело тешка кражба на 2.6.2023 година. Имено, кривичното дело тешка кражба е извршено од страна на неговите две малолетни деца, кои што се повикани на службен информативен разговор во полициска станица Битола, при што истите во целост го признале кривичното дело. По целосно документирање на случајот против истите ќе биде поднесена соодветна пријава.